I grame proper fervr, tam ko propeller, ti bidi golgeter, po što sum stoper dzver, golemo plako der, pro ne amater, pozdrav za site sonovi što ne propadnale. Епизода број 8. Денеска сум повторно во Палестра фитнес студио. Јас снимам новата епизода од YouTube серијалот на Тренинг Со. Некако ми тргна со музичари, рапери, диџеи, така ги продолжам. Таков и денешот мој гостин, кој што е еден од најпознатите хип-хоп изведувачи и диџеи во нашава држава. А буквално кога тој се пробиваше и го буткаше хип-хопот во мејнстримот во Македонија, ја бев дете и слушавме неговите песни, беа топ хитови во дискотеки, клубови, а изгледаше врв за тогашните мои стандарди и како она посакував ја да изгледам кога бев дете, пошто буквално имав 16-17 години. И многу од вас го знаат по реалити шоу Survivor. Покрај тоа што денес ќе разговараме и ќе вежбаме, он ќе ми даде нешто кое што јас ќе треба го облечам, а јас ќе му дам нешто кое што ќе го завлажи за после тренинг. И да не објаснувам многу и да не зборам многу, тоа треба да прават моите гости, затоа ќе викнам тука мојот човек Зен, алијас Тони Зен. Ај, здраво. Welcome. Ај, здраво, здраво. Поздрав до сите вие тој, што нашите гледаш. Вештате и гледаш. Тони, фала ти верат прво што припати. Фала и тебе на поканата. Извини, вака што одолго влекуваме и ова некако... Не, овие... Си оставиме да се случи кога треба да се случи. Денеска, кажеме што правиме, правиме влечење, правиме грб, рековме. Така, па да, да мене лично ми е највеќе ми одговара после некоја пауза или кога не се осекам одморено, да ми... Да влечеш, не да буткаш. Да влечам, не да буткам, да. Може ова да е совет. Така. Ако ви е нешто тешко и не ви се вежба или не сте наспани, или сте правиле пауза, почнете со влечење умерено. Да, наместо буткање. Така. Пред да продолжим со видеото, сакам две работи да кажам. Типс. Фри типс ово. А сакам да кажам две работи. Прво, Маичка ја гледате, ово го читате, Omni Represent, ова е новиот бренд на Тони. Ќе ги ставам линковите до профилите Spomni во био. Спомни за Omni. Ги скупите маечка или дуфтер или капче, така се поддржува. Прва работа, втора работа, кликнете на subscribe на мојот канал, затоа што гледам дека 60% тие што ги гледат видеата, нема клик на subscribe. Така да кликате subscribe, купете се маечка, може да продолжиме. Ајмо. Тамо го движам веќе тој сум, многу ствари на срце, но и во мој ум. Локација пуштам, дојде во мој круг. Ей, и да ме плук. Тргаме по методот на Тони, вика денеска да влечеме, пошто ако си уморен треба да влечеш, не да буткаш. Така, и многу да малко, многу малко. Многу малко. И загревање со ластици, ама е, са нема време за ластици. Нема време за ластици, не зазвам. Почнам со 3S-ка, мато да се размрдаме. Тони, ја ќе почнам да зборам. Добро, ти зборјаме со 3S-ка, ја се загревам со помаз. Добро, ти си. Помаза? Не ви се ги рече со поиш, најме понижиш тука пред аудиториум. Кај ќе почнеме од најбезик прашањето, најосновното нешто што те врзува. Да, да, направо. Што те врзува тебе музика. Кажи ми од кај почнува приказната Тони Зен и хип-хоп или Тони Зен и музика? Каде она најпрвото у средно, у основно? Хип-хоп? Првиот удар? Да. Тоа, и па лесно е. Добро, ставаме 6 средно, ако сакаш. Првото беше на, не ни бројам, ше се мислам, но, е, уште две. А и уште едно за камерманот. За камерманот. Опа. Мате, ова за тебе беше. Прво, у време кога веќе си слушам музика, нормално влијане од дома, од родители, од татко ми, кој што имаше саунд, имаше звучки, прилика да слушам касета, па CD. Пред колку години? Па, 90-ти. Сам од секој татко ми бил љубител на добар звук. Аха. Плочи, грамофони, CD-ња, CD плеер изборам у време кога. Биле редкост. Касети се така. Поготово тоа време 90-ти да биле. И да, кога сме правиле родендени дома биле покриени со музика, татко ми свој времено беше како диџеј негде, по банкети, по журки, си носеше опрема и некако таму го попремив. Таму чијата. Да, и трзнав на кај тој модерен бран, модерен звук, пошто тоа време или има генерација која што слушала Ју и останала. Да. Има генерација која што трнала на кај нели. MTV, значи ретко да, го фатиш преку сателитска, да. И мене прво нешто што ми задзвони и ми остана и бе фан на рок или метал во тоа време. Зборам голем фан на Металика. Така, добро. Дека си, со пришивачи, Мегадет, Слеер, добро, Guns N' Roses, нормално. Се оно што било Нирвана, подосна, се оно што било тој бран на рок-н-рол, на метал, како иде, повлече, ама нешто ми фалеше некој по-рамен бит, а да не е лайф бубање, да не е лайф инструмент, и да има и дима у тоа и поента, и дима малци мок. И задња песна што ме преконвертира, што ми стои како запис, ми е Металика, Enter Sandman. Yeah. Тоа не е другар му кажа, знаеш дека јар, после Enter Sandman почнав рап да слушам. Стар металец. Yeah. И после прво нешто што слушнав,
kako sound rap, a posle nele se učat na momenti, abe ne je rap, abe ne je hip-hop, ne, abe hip-hop je kultura ta rap. Da, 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 niko ne zna koje še. Međutom, rap, Masters of Rap, CD, 93-ta, i tomu že go čuvam. So tatko mi bevme u Beverly Hills da, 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 da si kažem kakva muzika sakam. Što je to? Ti si viral, tako da ga. Znaš što odbereš? Ej, ovo je to, tato, ovo je. Ne znam, na toa CD imaše Ice Cube, Naughty by Nature, Fresh Prince, Jazzy Jeff, Public Enemy, кои други, Cypress Hill и пар некои имиња што направиле еднаш песна и снемало. Другите продолжили, сум ги следал. И така, после тоа беше Masters of Rap, па Power of Rap и се на компилација, додека не дое моментот на, не знам, да разберам и чујам кои се Snoop, Tupac, Biggie. Ти збориш, јас ќе пробам да правам, пошо ова ќе испадне многу несериозни вежбања. Кажи ми, кога ти беше, кога беше првиот настап, кога Тони Зен, тоа те од старт името уметничко? Не. Не, кој е старт? А, тоа е трагање, барање, првен. Проноѓање на себе си уметност. У тоа како вакво рапер, Тони Пи. Шо е Пи? Петковски. А, со финта? Па нема толку. Да, тогаш беа. Тогаш беа Пи такви. Тони Пи и другар ми Марио, он дека по струка нешто медицина, докторем, Тони Пи, докторем. Тоа е тоа. И другар ми Никола Цуци, за него немаше надимак, Цуци беше. Цуци, добра. И стопет направивме група и таму имаше убави моменти врзани за таа култура. Знаеш, пак ги следевме па добрите артисти. И не толку добри, но повеќе биле од тие квалитетни и вистински, што би рекол. Така, така. Чекај, стартот како група тогаш се Урбана Димензија, тоа е стартот? Не, не. Не, или тоа е покасно? Јас сум утнал. 97-8, 105 локална од мало. Ага. Мало си мова. Со касети да снимање на касетофони. Тоа не се важи, меѓутоа стои како записи и добра информација. Так. А Урбана Димензија 2002-а, 3-та веќе. Формирана. Суканиците, суканиците. Суканици, плетенги внатрешни, сите тие филмови. Такво понашање, таков однос, нели? И првиот албум 2005-та искочи. Ја Чваре и Мишо. Scientific, да. И од тогаш веќе Тони Зен. Еден другар ми го... Урбан Димензија, ствари, еволуира Тони Зен во Урбан Димензија. Да. Тоа Тони Зен ми го тупна, еден другар, и како ми го тупна, ми остана и... Се остана се на мајас година. Ајде, откажи се. Не може. Убава приказка и... Ово легнаше, колку време више обстои ова и тера. Пат кој го одам и понекогаш е прав, понекогаш има кривини. Криминалец дома на писи. Кога не сакам да бидам дома, ја одам на двор. Кога не сакам да бидам сам, ја одам на двор. Кога некој ќе ме викне одма, ја одам на двор. Која музика додека вежбаш ја слушаш? Рапче. Рапој? Секад. Брек. Хип-хоп, Биги, Бутанг. Мислам дека таму имам неколку плейлисти направени и тоа ми врти и не сум сменил. Јас сум прилично ќе фатам нешто да го правам и не ме ја многу и така да затоа сум останал со вежбање. А од овие новите артисти. Па имаме чуден еден Зендеш како беше тој. Слушаш за Уго на удвоста на добар за на муабетов. Кажи ми една од поновите песни изворот на изборот беше последниот албум, така? Албум да. Албум. Да. Е сега, не, не едно поновите песни, туку тој албум, песна која што мене лично највише ме дирна и ме ја заслушав и ми фати највише кеј беше Тишина. Тишина знам, одма знам. Така? Да. Имаше како беше стихот? Лесно да направиш голама. Лесно да направиш голама, да идам напред Тишина. Пробај напред, да, така. Да. Пробај напред Тишина. Да. Е сега. Ајде. Бујрум. Е, ајде, ја. Е сега, кажи ми Тони Зен, во мој стил, бас, интелект, така беше, директ беше. Кој сум ја? Версус, тој е Тони. Версус Тони, Тишина, изворот, изборот. Така, ако те луѓето што те пратат низ годините, ќе сватат дека тој според мене е еден Тони. Да, ако гледаш стилот, да, и текстовите, да, тоа се идентитети, така. Да, идентитети, начин на живот според идентитетот, а така. Суштината е изворот. Така. И са, јас избрав сега да го направам тоа, и са, ние сите тоа го имаме чувство на нели некаква некакво вистинско постоење поинаку од она што го правиме редовно низ идентитети. Сите го имаме, го чувствуваме, така. Само не се трзнуваме да се избереме себе си, сите така. Работи. Јас сум некако насочил кон тоа да се ете нешто. Пронајдам од талкање, па трагање, па пронаоѓање и да можам тоа да го искусам и да го пренесам низ песна. А и истиот сум јас. Дали е скандал или во мој стил или бас, е истата основа. Само так, сега се пренесувам директно низ тие искуства. Так, так. И нема тука разлика. Било кој артист да видите што менја стилови, тој си менја поради нешто. Поради некоја причина. Од надворше влијанието. Поради некоја причина. Внатре сите имаме истата живеачка или суштина. Некој помалце се открива, некој повеќе се открива и се презентира. Так. И тоа е сосема окей. Так. И е многу нормално и веќе лесно и веќе па и
у некои аспекти и трендот тоа нели да се збори за спиритуалност, за тие работи. Што е да, добро? Сега, сега е веќе на многу поголема врата. Ама оке е тоа, ама ќе пройде, пошто идејата на тоа е да не се зборува, да се живе. Да се живи тоа, да се преживува. Јас со албумот морав да го поминам тоа, само јас го зборувам на тој начин так. Или преку ете интервју комуникација што се, кога ќе се потроши како импресија, после тоа нема потреба да се зборува, него само се живе. Так, так. Кон тоа треба да целиме сите, тоа е мојата порака. Ти правиш што ќе правиш, ја исто ти само да се што повеќе сме директни и вистини пренесуваме, тоа тоа би било подобро за за целото постоење. Единствениот начин за да се решат проблемите или да се излезе од криза е влез у себе. Едноставно. И нема потреба после да се зборува за тоа. Не можеш да објасниш за, за искуството. Чувство е, лично е. Меѓутоа, алатките се тие. И супер е сега што ги има и може да се луѓето препознаат низ тие алатки. Албумот е алатка. Да, не. Ете, значи, тебе те допрелат, Ја, ти... Кој искочи, не знам колку пати ја слушав. Епа, ја тоа викам, албумот исто како сите вие да ти си го прел, кога е твој. Ако се пронедеш у тоа, од тука, ако се пронедеш низ тоа, ти си тоа. Не, поентата ми беше тој да праша, пошто разликата за некој што така и да не пратат активно твоја музика и да слушаат твоја песна пред 10 години. Да, лудо е тоа, мислам вака така, нереално. Црно-бело. Да, да, има, да, тоа е како не знам, комплетно да, глумец некој кој глуми во некоја улога, после го гледаш во некоја друга, има скрос разлика меѓу тоа суштината е контраст. Тоа е, да. Можеш добро само, можеш да преш. Чеки се. Повлечеш нешто. Не ти карта мисла, али повлечеме да влечеме. Ајде, вака добри нозете или вака? Како, како ти практикуваш вака? Како сакаш? Ја како некако, ја вака не. Ти си висок, така да. Као да, као да сум на клупа, нели ова е ова импровизација на со клупа со ногата? Да, да, да. Потпре се исто, само што си вертикално исправен. Али како и да е, мислам албумот стварно беше една нова димензија од тебе и мене беше мислам дека вака почнав да доживувам ти како ти. Ама тука исто има влијание. Од која призма, од која перспектива себе се гледаш, како ти ги доживуваш работите, така ги перцепираш. Да, огледална реалност, како што кажам. Иначе сме низ тој процес, заедно препознали тоа и го разбираме и ти си истото што и ја. Тој што не го разбира тој албум, нека си го слуша супер зелен во мој стил. Има и за него нешто да чуе? Има, да, да. Не е секоја музика, секој издание за секого. И за секој го меѓутоа треба да работиме на себе. Во различна фаза, во различна да се верзија за... себе си. Има, да, има триење многу, значи не е само muscles upgrade. Ајде, не знам што е вежба. Стари навики ја гледа земјава нова на земјата нога. Ако небото рака, така Бог се приземјува на отворена врата. Јас сум љубов, јас сум среќа, јас сум живо. Кажи ми, она кое што кога што кажав имаш стегната како препознатливо се слава низ годините. Кажи ми како ти има влијано на тебе, како ти има помогнато, одмогнато, како имаш доживеано, дали ти има сменето, дали ти помага полесно да завршиш работа во некоја институција. Да. Еј тоа не е преку ред дојде, да, така? Да, има, ама не злоупотребувам, никош не сум злоупотребувал, озбол. Ама моментот има, се поштуе, така? Има привилегии, има бенефит, ама има па и непожелни работи доста. Има пожелни, има и непожелни. Например, и е... кажи нешто искуствено од твоја што можеш да извадиш дека кој момент ти смета да речам од јавноста, јавниот живот. Пошто си јавен живот, сакал некој привилегиите, така? Знаеш, познатите се пред било кој, така. Шо да правам? Чекање ретли, правиле односни било што. Но идејата е низ добри примери да се нешто направи подобро во однос на некоја, па и у добро да и у лошо да е да се одржи доброто, да речеме. Дали преку пример, преку муавет или преку некое действување, нешто да се пренесе, мислам ја тоа го гледам како, како задача, како одговорност, секое буквално искуство. Не дам значење на титули, на идентитети. На маркирање на идентитет. Не. Поготоа познати, пошто ја поводам тој пат, тоа па никако придавање значење, затоа што се бодри и храбри единствено егото, идентитетот, а суштината се так забора. Ама имаме сите избор да го тоа препознаеме и искористиме добри цели. Сите, секој од нас, како што кажа, има таква одговорност, тоа да го препознае и да го користи. Ба, не, одговорност, да. Имаме талент, тоа зборот, преиспозиција да нешто учиниме, а да е... Да е добар пример. И меѓу таа комуникација или меѓу тоа искуство меѓу луѓето да се нешто научи лекција. Без да се стави акцент на титулата. Кој си, што си, што си направил. Да. Пошто така само го храниме егото, како што кажав, може би у некој случај институцијата ја храниме и даваме до значење на тој бил таму, истал тој таму е. И... А што тој, што пита, не е, што е тој. И такви работи. Да, мислам дека сме многу заглавени во одредени парадигми кои што живееме како општество и целото постоење вака, не знам,
Мислам, ја исто тоа го искусувам. Можем да кажем дека лага измама. Целото. Не само ние са тука као нели Македонија, па се ние сме најоваква. Не, не, целото постоење е оформено врз база на лага, измама, манипулирање, его. И затоа се случува ця... Сите работи што се случува. Бидејќи некако е изворот. Мислам нека, може едно дали ќе се согласиш, ама мислам нека на тоа многу газ додадува социјалните мрежи. Мислам нека тука ти е донесува многу... Па да, убава алатка. Да. И знаеш, многу предходно ја негирале алатката, зборам нематериалните луѓе или духовни лидери, како иде. Меѓутоа, доаѓа време кај што сега ја знаат како да го потребат, пошто е време. Да се пренесе низ тоа, нешто поинакво од оно што го знаеме, како нели, некаков систем или нешто на некои вредности што може би не нервираат, не напињаат, тензија прават, нешто. Може би треба време да се пренесе нешто што е повеќе на извор на љубов. И сега и двете су го во комбинација. Да. Да. И едната екстрема и другата екстрема. Да, ги достигнуваме те и сега ќе дојде момент кај што ќе се направи баланс е, и ќе се живее така, тоа е следното. Без да се нешто порекнува, да се навредува, да се дискриминира нешто, значи да биде све на база на избор, меѓутоа тој избор да биде личен, да не наштетувам на другите. Најмала рака не наштетуваш. Ако наштетувам себе да се наштетувам. Па да видам кај тука е проблема. Да не наштетуваме на околината, на нацијата, на другите земји. Да, да, од микросвет до макросвет. Значи од најлично, најтесен круг до нај... На толку битки, на толку освојување, уште трае тоа и уште повеќе се задлабочува и злоупотребува, нели? Тајните, да. Технологијата поготово, уште позацкриено. Да, се зема нов замах, нова форма. Суптилно и у таа страна на нели, војување, освојување, меѓутоа, и другава страна парира. Порано не било така. Да, порано било помалку не постоело. Војна. Да, да, да. Тоа е тоа. Крај. Бам бам бам. Сега делот еволуцијата. У порталот сите и сега тој баланс верувам дека ќе се направи, ќе ги потрошиме овие импресии на ново, мислам, ново време. Ама мислам дека сме на добар пат, на добар правец. Нема лош, нема добар. Пат е пат. Ја сака да фатам од тоа голама. Така пат. Така. Твое. И сега само да него следиме на тој кој ќе ми каже некој друг по него. Ово е патот, ја ќе ти кажам, таму кинеш, бам-бам-бам, ја ќе ти кажам, тоа е патот, и идат луѓето. По патот кој ќе ме кажа. По патот кој им кажал тој, и после тоа не е карма. Па ќе ги жалат, ќе ги плачат, па и тоа има длабоки действувања кај другите. Поради тоа што некој рекол, да, генерацијски ела по овој пат. Да. Ако ти кажам, ја, твој патот, јас само можам да насочам, оди си го, и тебе ќе те биде убави на сите околу тебе. Да. Што твое, и ти ќе му кажеш на другиот. Оди по твое. Твое не ме следи мене, ја ќе ти покажам твое патот. Откри се, најди се, види, може нешто заедничко ќе направиме. Само немој тој да ти кажува, слушај. Што да правиш, кој да биде? Вака треба, ова е тоа. Ај се кажи ми. Каде треба? Колку направивме тука? 4. Таму сме. Слушај го Зензен, ја ми мајстор, ја ми сенсеј. Не правам бенг-бенг, не ја ми ја генг-генг, играме фер-плей. Не су ме бројките што ги пишуваат, од кога поштено ќе платиш. Не су Покрај тоа што многу луѓето знаат музика, од диджеј настапи и такви ствари, многу луѓето познаваат и препознаваат од Survivor. Survivor беше која? 2000 и далечната 2000 која? 10. 10-та? Како искуство, како беше у кратки црти? Одлично. И дали би го повторил пак во твој во таков некој стил? Одлично. Во твој стил. Одлично. А искрено не би го повторил тоа. Оман за негативното, кажеш убаво на почетокот, не би го повторил. Има ли убав дел? Би го повторил да отидам на одмор таму. Тоа сакаш. 35 дена ништо да не правам, само да си имам многу убави ресорти. Имало таму сум чул, не сум видел. Не сум видел. Ами убави села има, сум ги видел и сум спиел. Аха. Има убава, но и опасна природа. Аха. Кај беше ствари? Екзотична, Филипини. Филипини. Има преку 1000 острови, островчиња. Како и да е. Опасно е поради па тие циклони, влажни периоди. Да, оние си имаат характеристични. Цунамиња, значи не цунами, цунами знаеме, да, и цунами. Но има цунамиња чести и се случува ти, тоа тие знаат да покријат, пример, цел островче. Сам, голема плима, голема осека, што јас лично мислам сите што е, што сме биле, сме ја искусили и виделе колку може тоа да биде. Опасно сме се заглавиле у морето, сме се сгубиле. Нагло дошла магла, врнело многу дошт, бура, па сме се спасувале, па сме чекале многу време за да се најдеме да идеме на место кај што треба да се прави играта. Бидејќи сите игри беа на различни места, се патуваше цело време. Нешто изморува многу, ама па тоа е искуството, не е Survivor само глумењето, еј сега ти што ќе кажеш за овој, а играта. Меѓу има убави работи што Ако ги обрна, сака учесникот, ако си обрне внимание, ги има. Ја, тоа го направив и некако мислам заради тоа успеав највеќе, пошто им реков ја у старт, дека
се гледам до крај. И некако тоа ме водеше. Како се пласираш на? У една игра изгубив, тоа при крај беше, ни направи изненадување, ни ставија многу храна, музика, све. Тоа беше тоа обединување или уединење, или како беше. И се преадов, се сеќавам многу. Имав после тоа многу проблеми. Пошто имавме на маса све, а ние 25 дена ништо не јадов. Се сеал, да. Сеал трески ме. Све изедов, све. Куча од ламец. Што имаше на маса? Од се. И што изеде све? Што изеде? Да. Све, да. Сеќавам после беше тешко, се затнав. Кроз цел, цел систем некако ми се блокира. Такво чувство. Да, ама нагло ти си... И тие дојдоа на изненадување, ајде сега има игра. А не знаеме, не мислиме, ке се најадеме, ке си легнеме, ке одмориме утре гласање. И играта беше да... Ама тоа беше намерно, дел од играта исто и тоа да видиш колко ке паднеш на тие искушенија. Ја паднав и изгубив. И тоа играта беше да држиш како еден дрвен као цилиндар на кој има едно каналче, тоа каналче има топчиња и ти треба да ги држиш исправено, пошто од страна држиш со дршки. И дршките го држат цилиндарот. У средина има канал, топчиња и сега дршките треба да ги држиш силно за да не падне, а тоа е многу лесно да падне. Па после зимаш уште едни редови со ти така на така, кој ќе издржи до крај. Ја не може да дишам и изгубив. Мислам го држам тоа, ама падне. Ама после имаше е вакво. Мислам, не знаевме ништо, после имаше опција за да се вратам. Као имаше уште еден остров кај што направи, никој не знаеше за тоа. Као таен остров. Тие сите изгубени имаат опција уште една, да. Тоа збориш како екстензија на тоа што се случуваше претходно. Исто, мислам, тој период временски. А одма после тоа што изгубив, ме префрлиме од несоа кај останатите изгубени. Так. Сите што изгубени, мислам, не се вратиле у сега да се избањат и... А они ствари, они ствари... втора тура. Чека, втора сезона на Netflix. На уште појак, баш остров. Не полуостров, остров, пошто бевме на полуострови. Тоа многу длабока джунгла и мочурица, инсекти, животинки. А ова беше некако по за филм. Така, да, поише за сценски направено. Од едната страна идеш пешки, гледаш изгледа сонце, на другата заеди сонце буквално. Островче. И таму неколку дена, тие појма немаат што се случува, ние појма немаме и тука имаше некои игри. Овие мислите дека сте вие дома, вие мислите да вие... Све си мисли. Опасна игра, добра. Али како искуство, дефинитивно ти било нешто кое што сигурно си ќе опамтиш. Па, не само тоа, него и влијае на популярност. Тоа само така, мислиме дека тоа те бусна и балкански... Па да, ама така. Не го потреше така. Не се не продолжи нешто така. Ќе ширам, ќе правам кариера врз база на тоа, не ми сакав. Едноставно сакав повелет да благодарам. Да си останам на тоа што сум ја. Без разлика дали е Survivor или албуме или вежбање или лесно е да направиш присак од прашина. Лесно е да избегаш по патот во кривина. Лесно е да направиш галама да те Треса, ако почнеме да збориме, ако се најавивме, спомнавме за Омни, за мајичка моја и за... Спомни за Омни. Спомни за Омни, да. Тоа е кечи фразата. Зашто Омни, зашто баш сега со Омни, што значи Омни? Епа, што значи Омни? Сега... А тамо ке пашам, што значи Омни? Па Омни презент е се присутниот или се присутен, так. Се опфатно, така на така, термин кој што е за тој што е се присутен или се опфатен. Дали си тоа ти или е Бог или универзум или тој што е камерата или ја, се обврне, се опфатно едно е. Тоа е у ствари, само што ја му стави по Омни репрезент, маце. Маце да не биде толку Омни презент, да биде репрезент, има нешто и раперска. Позадинската. Меѓутоа, од љубов е излезено, нормално, и од некаква потреба, пошто ние цело време нешто правиме. Нешто животот од раѓање, кога веќе сме свесни дека после нешто правиме, мора да правиш нешто. In the doing. Епа ја го правам. Тоа може да ти кажам, другото приказки. Па да што гледаш у тоа, па. Да. Мислам убави се тие приказки, да, логото е гениално, еден пријател кој што е Игор Делов. Свака част. Го чекав долго време, пошто пробав неколку варијанти, ама знае дека ти си Омни репрезент. Сигурно иначе заедно... Аха, си имате? Заедно тренирафме, да. Заедно тренирафме? Да, дозволно. Значи, утре заедно... Заедно тренирафме и кога испана причата меѓу вас... Спомни за Омни? Спомни за Омни ми светна кај се нашле. Гениално. Ја дека знам приказката, останува се на тие што ќе го гледаат логото или што ќе го имаат. Да толкуваат. Да се да контемплираат, само и да... Па да, пошто има многу суштинско што мене тоа навеќе ме допре и сега јас гледам да го изгледам некако. Не би кажал бренд, пошто не е бренд. На Омни да му ставиш името бренд, глупо е. Не е мое. Се коси. Глупо е. Се коси. Да. И за тоа би рекол како некое лично искуство. Нормално терминот бренд треба се користи за да ете. Але да фати ми другата страна на приказата. Не види, според мене
Важно да ги има и двете страни. За да се разбереме, се користи така терминот бренд. Иначе аз не би го употребувал. Ама во овие услови, во овој свет кај што живееме денеска, а сакаме да... Се е брендирано. Етикетирано, брендирано. Да. Но да, тоа не значи дека ти така мора да доживуваш и така да го така пренесуваш. Но мора да има некоја таква форма за да... Па... Така, пошто како јас не ќе би ја нашел Маицава, ако да не е бренд на Инстаграм. Да речеме, нели? Да. Не е можел да манифестирам и да визуализирам дома и да ми дое на врата. Сад горе е бренд. Пушата од градот одлета. Имам чувство како јас да не припаѓам овдека, но мирисот на пролета секогаш надежда. Свртевме Тони, го свртевме флиперот. Го свртевме флиперот. Не, го свртам. Дај уште едно жетонче. Почнаме од времето на таткот и интродакшн од твој со музиката, па се до последната етапа на Омни. Преса кажа, повторам пак, ќе оставам линкот во био за Омни профилот, кај што можеш да нарачате маечка, дуксери, капчиња, таа три работи, бе? А сега за сега, да, три две маеци, дуксер, блуза и две капчиња, значи вкупно... Шест работи. Шест артикли. Иначе, така, органски памук е... Органски памук, одлично стоја. 100% маецата, а овај органски памук со рециклиран полиестер. Убава... Значи се грижим и за колината. Па, види, и тоа испадна така. Ја настојував кон тоа, меѓутоа тешко беше се најде и испадна работа. Да, ама се најде на се појави, се да. Сега не дека ќе го спасиме светот, меѓутоа убаво е за носење. Така, да, одличен материјал, да, супер, лесна е маичката. Така. Кошо може се види. Тони, као за крај, тука ќе заокружуваме, ќе ти кажеме едно главно фала. Чест и задоволство, зато што јас сум еден од твоите фанови кои што растале со твојата музика и тоа што си го правил. Јас сум твој фан. Да, дај кажи како да се врати во... Да, надворот од снимање се кажува тоа работи, тие се... Кажи што да правиш. Кај за крај. Возиме се савреме. Савреме. Ова ти е еден подарок од мене и од моите фала пријатели, фитнес хаус. Маца се заблажиме после тренинг и да... Кој ќе јаде сега? Не, од... Знаеш, ќе пробаше кај. Да, ја за тоа викам. Ај прашаме, зошто вежбаш? Зошто вежбаш? За да јадам. Да, види, многу денеска. Имам доста другари. И вежбам за да можам да јадам. Правам кардио за да јадам. Така да, фала ти што многу на честа и на задоволството за да бидеш дел од тоа прича што ја правам. Дечки, тука ќе заокружиме видеото. Па за крај. Фала ти и тебе. Е, фала и на мен. Па за крај, како и секој пат кликнете да лајк на видеото, се сфрајат на мојот канал. И за многу брзо се гледаме ново видео. И следете го Марио. Следете го и Тони. И Омни.